Само девет клуба останаа да го играат претстојното првенство во Третата фудбалска лига Исток, бидејќи неколку староседелци го откажаа учеството, првенствено поради финансиски причини. На состанокот на кој присуствуваа претставници од повеќето клубови кои ќе се натпреваруваат во годинешното првенство, беа извлечени натпреварувачките броеви, по што беше направен и конечниот распоред за претстојната фудбалска сезона. Покрај Победа од Валандово, која лани се повлече од првенството, и Спартмани, кои испаднаа во регуларниот дел, како и Осогово, која обезбеди учество во Втората лига. Од ланските учесници во ова натпреварување годинава недостасуваат имињата на Академија Чешиново Облешево и на Брегалница Сениори од Делчево. Нови клубови кои ќе ја сочинуваат Третата лига се Слога 1934 од Виница, како минатогодишен второлигаш, и Ударници од Пирава. Поради фактот дека котизацијата во предвидениот рок ја платија само девет екипи, тоа значи дека во секое коло ќе има по четири натпревари, а една екипа ќе биде слободна. Првенството започнува на 16 септември во 15 часот, а во првото коло се среќаваат екипите на Карбинци и Овче Поле, Тиверија против Вардарски, Малеш ја пречекува екипата на Ударници и во Дојран, Дојранско езеро е домаќин на Слога 1934 од Виница. Слободна во првото коло е екипата на Рудар од Пробиштип.